Браќата Сандич во нови освојувања, овој пат и двајцата во ММА. Мирза Сандич, тренер на клубот за мешани боречки вештини Самурај Штип и еден од најдобрите надпреварувачи во бразилско джиу-джитсу, ке настапува на борба во мешани боречки вештини во Струга. Силите ки си ги одмери со доста искусниот противник од Битола, Дардов Баже. Другиот надпреварувач од Штип ке биде неговиот помлад брат, Хајрудин Сандич, кој веќе има издвоено една победа на турнирот Крали Марко во Прилеп во мешани боречки вештини, а во Струга за противник ке го има Филип Божиновски. Инаку надпреварот ке се одржи на 4. септември, недела, пошто и ке се знаат постигнатите резултати.